Почитувани гледачи, јас сум Маријан Ѓорѓиевски, а ова е Downtown Today. Шокантна вест ја потресе македонската јавност. Синоќа околу полноќ се појави духот на Ѓорѓ Сорос на патниот правец Црна река Претвар, поточно во областа Дреново. Овој настан го пријавил прилепчанецот Трајковски Пеце, кој синоќа возејќи го забележал духот. Го контактиравме Пеце, кој денеска беше на лекарски прегледи во локалната прилепска болница, стравувајќи да не влегла во него некоја мрачна и деструктивна сила. Еве ја неговата изјава. Синоќа возев, бев многу уморен и наеднаш забележав светлина на почетокот. На почетокот од патот. Мислев дека тоа е некој вработен во Македонија пат, но се излагав. Беше осветлен човек и човекот во себе поседуваше казма, удираше по асфалтот, како нервозен беше, како вознемирен. Потоа забележав некоја зелена светлина која излегуваше точно од неговите очи и како што возев преку шофершајбната почна да ме зрачи со некоја негативна енергија. Тогаш сватив дека тоа беше тој. Сорос. Го познав, секој ден го гледам на телевизија, тоа беше навистина тој. Ова не го изјави Пеце, кој веќе го сместија во одделот на интензивна нега во Прилепската болница. Ние му посакуваме брзо опаровување на Пеце и повторна социјализација. Нашиот тим не застана тука. Продолживме со истражување. Што барал Сорос во областа Дреново да копа после полноќ? Нашиот тим истражуваше и се здоби со уште неколку информации од локалните жители, кои не сакаа да се појават пред нашите камери. На прашањето зошто Сорос копал, лицето со иницијали ТК не изјави: ете, ние градиме, правиме автопати, а Сорос лично дојде да ни ја руши земјата. Срам да му е на македонците што дозволија еден Сорос, еден никаков да ни ја запусти земјата. А потоа другата изјава од лицето ТВ, кој не изјави. Тој таму копаше за да речат еве власта ништо не пре, ги остае улиците ископани. А исто така се зборува дека во таа област има злато оставено од памтивеќе, дека Сорос тука дојде и сакаше да го ископа златото, да го земе и со наше злато да се богати. Ние тоа нема да го дозволиме. Од Сдруженијето Стоп операција Сорос не изјавија. Ние аплициравме во фондацијата Отворено општество за проект, но од таму не изјавија дека нема да го поддржат нашиот проект. И ние одлучивме да не го споменуваме Сорос во нашите изјави. Ова беше веста на денот, а ова е Downtown Today. Постанете со нас.